Стотици кандидати речиси два месеци не можат да полагаат испити за возачки дозволи во Скопје. До редакцијата на телевизија 24 стигнаа повеќе реакции од граѓани кои се жалат дека полагањата им се пролонгираат, а на некои од нив, како што велат, од возачката дозвола им зависи и работно место. На други им истекува важноста на лекарското уверение, додека пак на трети, ако во рокот од една и пол година не завршат со полагањето, се враќаат на почеток. Од минатиот месец полагањата за возачки испит од АМСМ се префрлени во Автоиспитен центар Скопје, откако оваа фирма ја доби лиценцата за работа. Причината за пролонгирањето е што досијата не биле префрлени од стариот во новиот центар. Од МВР тврдат дека примопредавањето на документацијата е во тек и уверуваат дека полагањето на возачките испити ќе продолжи за неколку дена. Тоа треба да заврши во наредните неколку дена, со што ќе продолжи полагањето на возачките испити на кандидатите кои веќе ја почнале постапката за полагање. Од Автоиспитниот центар за телевизија 24 пак велат дека очекуваат до крајот на следната недела да финишира предавањето на документацијата. На 24-ти неизвестија дека се подготвени на 25-ти да започне примопредавање на околу 8400 предмети кои би требало да трае до средината на идната недела. Од АМСМ тврдат дека сите законски рокови за доставување на досијата на кандидатите се испочитувани. Кога добивме одговор по однос на нашето барање од надлежната институција во случајот од Министерството за внатрешни работи, кога неизвестија дека ќе дојдат од представници од Министерството за внатрешни работи, од новата испитна комисија, АМСМ, еве како што гледате, денеска ги предава досијата. АМСМ во изминативе години ги спроведуваше испитите за возачки, но од минатиот месец лиценцата за работа во следните 5 години ја доби Автоиспитниот центар Скопје.